По 4 одиграни кола во Трета лига Исток, најдобар стрелец Игор Георгиев од екипата на Слоговиница со постигнати 5 погодоци. По 4 погодоци имаат постигнато Окто Јаменов од Слоговиница и Петер Лиев од Дојренско езеро. Во Трета лига Север се одиграа 4 кола, а најдобар стрелец со постигнати 9 погодоци е Орхан Мифтари од екипата на Фортуна. 5 гола има Мерван Фетај од екипата на Беса Влазрими. Во листата на стрелци со по 3 гола се запишаа Дарио Десинич од Шкендија Рачиново, Кристијан Ивановски од Кадино, Ангел Настевски од тимот на Еромилк, Леутрин Таири од Рин и Марио Тренески од екипата на Ньюстарс. Во Трета лига Запад се одиграни 4 гола, а најдобар стрелец е Ментор Сали од екипата на Джепчисти со 5 гола, додека пак Бети Метеми од Добрушти, Младен Котевски од Напредок и Брентим Рушити од екипата на Дрита имаат по 4 погодоци. Во Трета лига Запад одиграни се 4 кола, а веќенот ќе се одиграат над праварите од петата рунда. Најдобри стрелци со по 7 постигнати погодоци се Никола Секуловски од Сатеска, како и Денис Шадов од екипата на Влазними. 6 гола има постигнато Фатион Леши од Кораби од Девар, а по 5 гола имаат постигнато Нико Пластениковски, Нечмир Джепи од екипата на Прес Потресен. По 5 одиграни кола во Трета лига Југ, Петар Ристовски од Венец и Виктор Тошевски од Големо Конјери се најдобри стрелци со постигнати 8 погодоци. Арме Меменов кој настапал за тимот на Дренови постигнато 5 гола, а 7 играчи имаат постигнато по 3 гола.